Средното стручно општинско училиште Димитрие Чуковски. Јас со мојот тим на ученици, Марија Нечева како тим лидер на проектот, тоа е девојчето таму што мери шеќер, потоа Магдалена Бобевска, Марија Јованов, Драган Ничевски, го сработивме овој проект и го добивме, значи, финансирањето ни е преку фондовите за Европска Унија, ЕУ ЗАТБ, EU4Civil и ЛЕАД, односно Агенцијата Лидери за едукација и активизам. Го добивме овој проект и сега е овој период кога ние веќе го спроведуваме проектот на дело. Имавме на почеток за задача да набавиме опрема, за да може да го изреализираме овој проект, бидејќи проектот станува збор за мерење на гликемија во крв и мерење на крвен притисок, како две заболувања, дијабет и хипертензија, кои што се многу често застапени и кај граѓаните, но за жал во последно време и кај учениците од школска возраст. Ние ги опфативме учениците од осмо и девето одделение од сите четири основни училишта во град Велес. Денеска активноста ни се спроведува со граѓаните на град Велес, односно секој најминувач кој што сака да му биде измерено шеќер или во крвта или крвен притисок, тоа пристапуваме, нели, бесплатно е сето ова, секој од граѓаните кој што сака да направи проверка, нема ленти во моментот, знаеме дека беше проблем со лентите еден подолг период, а исто така и во пресрет на 14 ноември, нели, денот на дијабетот, сите овие активности некако се вклопуваат во една рамка, а учениците од нашето училиште ги реализираат. Тука на лице место можете да видите дека има доста заинтересирани граѓани на кои што им се мери шеќер и притисок. Така да овој проект ќе го спроведуваме некаде до крајот на декември месец и ги повикуваме сите оние граѓани кои што сакаат да направат анализи во смисла на овие два параметри кои што ги работиме, слободно да се обратат до училиштето или кога имаме штандови, кога немаме, ќе бидат услужени и ќе бидат, нели, проверени.